Прашањето за мигрантите е државно прашање и за него мора да одлучува Собранието, а не поединечни општини или советници на ВМРО-ДПМНЕ. Премиерот Христијан Мицкоски гледаме дека со денови одбива да даде еден едноставен одговор, дали ќе ја потпише резолуцијата со која граѓаните ќе бидат сигурни дека мигранти за пари во Македонија нема да има. Наместо одговор гледаме од страна на Мицкоски изговори, одолговлекување и обиди темата да се префрли на локално ниво. И зошто Мицкоски бега од Собранието? Ако не знае, Собранието е највисокиот орган во државата, кој што е составен од пратеници, а пратениците се директно избрани од народот. Затоа резолуцијата е народен договор. Со една одлука на целата територија на Македонија прашањето може да биде затворено, но ВМРО-ДПМНЕ гледаме дека одбива. Дополнително, изјавите на Мицкоски и на функционерите на ВМРО-ДПМНЕ сами го потврдуваат планот за мигранти во Македонија. Уште еднаш јавно го повикуваме премиерот Мицкоски, не мора да ја одговори на СДСМ, нека им одговори на граѓаните. Ќе ја потпише ли резолуцијата? Да или не?